Зоран Заев денеска состанок одржа интервентната акциска група за координација на информациите и активностите за итни мерки во борба против загадувањето на воздухот, составена од претставници на кабинетот на претседателот на владата на Република Македонија Зоран Заев, Министерството за животна средина и градот Скопје. Интервентната акциска група разговараше за итните мерки и активности кои произлегуваат од одлуката на 40-тата седница на владата, како и од уредбата за намалување на граничните вредности за нивоа и видови на загадувачки субстанци, која е донесена на 42-та седница на владата и која стапува на сила денеска. Оваа уредба денеска е објавена во Службен весник и стапува на сила. Согласно со оваа уредба, од денеска, доколку среднодневната концентрација на ПМ10 честичките е над прагот во текот на два, повторувам, два, наместо досегашните пет дена, е над 200 милиграми на метар кубен и доколку праговите се измерени на најмалку две мерни станици во градот Скопје, односно 50% од бројот на поставени станици во било кое населено место, стапуваат на сила следниве мерки. Министерството за животна средина и Министерството за здравство се должни да ги ослободат од работни обврски бремените жени, лицата постари од 60 години, лицата со хронична астма, лицата со прележан инфаркт или мозочен удар без разлика на возраста, треба да го реорганизираат работното време за лицата кои работат на отворено и ова работно време да биде помеѓу 11 часот и 17 часот. Треба да ја спроведат забраната за одржување на спортски натпревари и други манифестации на отворено, да обезбедат услови за зголемени активности и работа на службата за брза помош, домашна посета и патронажната служба. Единиците на локална самоуправа се должни да ги спроведат намалување на цената на билетот на градскиот превоз во периодот на неповолните климатски услови, што би било поттик за граѓаните за користење на јавниот превоз. Треба исто така да обезбедат и бесплатен јавен превоз. Зголемена фреквенција да се обезбеди на автобусите на ЈСП на сите дестинации. Дневно чистење на улиците и пешачките површини. Да ги зголемат инспекциските контроли на градилиштата, кај ракувачите со отпадни масла и сервисите кои работат со промена на овие масла. Обуките на автошколите се реализираат во одредени временски периоди. Издавање, треба да издаваат одобренија за дотур на роба во сообраќајни зони во градот Скопје со важно до 7 часот и 30 минути наутро. Градежните компании имаат обврска да користат вода за намалување на прашината при градежните активности, прскање, миење гуми пред влез и излез од градилиште. Имаат обврска градежните машини, багери, булдожери, вилјушкари да ги пренесуваат до градилиштата до 7:30 наутро. Државниот инспекторат за животна средина треба да воведе зачестена контрола на инсталациите кои поседуваат А дозвола, односно се работи за големите индустриски објекти, како и Б дозвола, ова се малите индустриски капацитети. Големите индустриски капацитети исто така ќе добијат препорака од Министерството за животна средина да го намалат производството за 50%. Министерството за внатрешни работи ќе треба да ја активира и да ја спроведе одлуката на веќе воведениот сообраќаен режим за тешки товарни возила, чија крајна дестинација не е Скопје, и ова ќе треба да се користи исклучиво обиколницата околу Скопје. Владата на Република Македонија ќе ги задолжи сите органи на државната управа, агенциите, фондовите, бироата, заводите, јавните претпријатија и акционерските друштва во државна сопственост да ја ограничат употребата на службените возила на 50%. Ова исто ќе им биде препорачано и на сите единици на локална самоуправа. Исто така, Владата на Република Македонија ќе треба да обезбеди ограничување на работите на објектите каде што се гради. Владата, ова е дополнително, надвор од мерките кои што ги прочитав до сега, кои стапуваат на сила два дена доколку се измерат овие вредности, Владата дополнително ја разгледува можноста за интервентна набавка на опрема за лична заштита од загадениот воздух, маски со филтри за прочистување, како и за набавка на прочистувачи за воздух за сите училишта, здравствени центри и градинките во Македонија. Мерката е стапена во сила денеска, објавена во Службен весник. Денеска е стапена во сила. Намалени се деновите. Значи се работи за два дена. Доколку два дена, почнувајќи од денеска, со оваа одлука, доколку во текот на два дена е над 200 милиграми на метар кубен, овие мерки што ги прочитав влегуваат во сила. Два дена последователни единиците да бидат над 200. овие мерки што ги прочитав влегуваат во сила. Мерката е објавена во денешниот службен весник, можете да го видите. Оваа мерка е усогласена со постојните законски решенија. Во моментов, мерните станици во Газибаба и во Кисела Вода, погледнете ги, ќе видите дека е тоа тоа. Слични беа мерките и претходно кои беа донесени во оваа насока? Никогаш не биле имплементирани вакви мерки. И оваа уредба никогаш не била со овие денови. Претходно бројот на денови било 5 дена, за да ве информираат вас медиумите, а 10 дена требало да бидат за да се имплементираат овие мерки. Никогаш не биле имплементирани овие мерки што ги прочитав. Сега имаме 2 дена последователни да бидеме над 200. Овие мерки прочитав сега, сите овие институции имаат обврска да ги исполнат. Не би навлегувал во детали, меѓутоа ги набројавме сите училишта, сите здравствени установи и детските градинки. Најавувате и засилени инспекциски контроли. Веќе знаеме дека и двосменско работење на инспекторите, комуналните инспектори воведе меѓу општините беше општина Аеродром. Што најмногу пријавуваат граѓаните? Каде се лоцирани тие проблеми, практично кажано, што до сега најмногу има пријавено, ете од втора смена, значи? Значи, ќе направиме увид и анализа во се што пријавуваат граѓаните и ќе информираме дополнително целата јавност каде што и се случува. Ова се мерки интервентни и итни со цел да го спречиме ова што се случува се.